Не? Дали го сакате Скопје? Да, да. Зошто, мача? Па, бидејќи е убав град. Убав град. Да. Каде живееш? Во Волково. О, супер! Таму имате куќа? Да. И убаво е во куќа да се живее? Да. Играш во дворче, собираш луѓе, другарчиња? Да. Супер. А каде учиш? Во Тихомир Милошевски. Супер е училиштето? Да. Па топ ти е. А со кој автобус доаѓаш накај Скопје? Со 22-ка. Редовно е? Да. Не, па некад. Некад не, некад да. Да. Фала ти, сонце. Здраво, го сакате ли Скопје? Да. Зошто? Затоа што е мој роден град, тука сум родена. Затоа што е преубав. Сега се гради, има доволно за проводи, за помлади, за повозрасни и затоа. Сите спомени се тука. Тачно. Ви благодарам, имајте убав ден. Здраво. Зошто го сакате Скопје? Затоа што живеам у него, работа. Зошто друго? Друго, са, тоа е голема тема. Си ми у Скопје? Зашто тука кога си цел живот, си роден тука, кога ќе ово лево десно, нормално има негативни, има позитивни работи, али Скопје си го сакам. Да. Скопје, але, але се вика емисијава. Као навивам за Скопје. За какво Скопје навива, Миро? Сега за добро Скопје. Добро Скопје. Да, да, да. Што нормално има и добри страни, има и малце лоши страни, али кога ќе земе, се си окей. Се си окей. Зашто? Све е добро. Миро, имаш време на кров да те носиме на Скопје Сити Мол? Горе на кров? Да. Па не сум бил таму. Ајде. И сега кога ни кажа зошто го сакаш Скопје, ако те прашам сега кога си вака овде кај што веројатно не си можел да дојдеш, нели, прв пат те донесовме, ајде вака ќе погледнеш, тамо Водно, тамо Скопска Црна Гора, вамо Партизанска. А? Баш сум изненаден, 10 години, 11 функционирам овде, а прв пат се качувам во овој мол. И баш ка темата ви одговара некако. Така е. Убав поглед. Убав поглед, Да. убаво место, темата е Скопје. Така е. Браво, нема адекватно подобро. место, адекватно. Да. Браво. А ако те прашам дали сакаше да бидеш ова што си денеска, што би ми кажал? Па има моменти кога не би сакал да бидеш. Добро. А некад кога се уклопиш во нешто, па ти прија и добри моменти има. Да, да. Така да има негативни и позитивни ствари. Али тоа се компензира на некој начин. Да. Така да сега тоа е тоа. А што учеше? За што учеше? Џабе не рекле, иначе јас сум професор по географија. Не. Да. Не ми се вера. Да, да, и Си работел како професор по географија? Извесно време, па требаше да почнам у Копчаген, ама се откажав. Си викам да си го фатам патот. Друг пат да фатам. Е, така почнало. Аха. Животот така. Муабетевме пред да почне камера да се вклучи. Те прашав дали треба среќа во Скопје да те знаат како Миро Плей, да речеме, така? Или да те знаат како еден од подобрите кафанџии. Шо би рекол? Па, види сега. Среќа у тој поглед нема. Среќата треба сам да си ја скроиш, сам да си ја креираш, со долгогодишно работење, со коректност према луѓето, со добра организација, со приемач, да бидеш широк круг на друштво да имаш. Све тоа треба да биде коректно, фино, чесно, поштено, да не кажам све, за да се дојде до некој степен во твојот живот. Да. Како почна? Како беше првиот кафич? Како беше името? Првиот кафич беше во Капиштец. Мибо кафичот бевме, кај што бевме двајца Како се викаше? партнери. Мибо? Мибо, да. Добро. Тоа веројатно од ми, па и да, Бо Миро другиот е. И како збори, како се Боро викаше? или Бојан или не знам како? Борис? Мибо, Боба нешто. Бобан, може би. Да, Добро. И? И така да, јас бев при крај со факултетот и живеев 2 години у Виена, у Австрија, кога се вратив, тамо малце поработив, викам, чекај да отвориме нешто. И така, поработев 2 години, 3, тоа, И тоа ми беше малце добра школа. Добра школа? Што научи и видов таму? Што значи партнерство, видов што значи за гостите све, од факултет се правеа шеми, кај мене, лево, десно, така. И тогаш сваќаш фактички до кај знаеш и колку знаеш и што знаеш. Аха, да. Што требаше да знаеш за да бидеш добар кафанџија во Скопје? Па видете, денеска ги гледам, па ако нема и 500 угостителски објекти. Има и поише, веројатно. Веројатно и поише, ако ги ставиме сите кафе барови, ланч барови, бифиња, ресторани, класични ресторани и тие работи. Има тука, у ново сега време, младите мислат дека тоа е добар голем бизнис, дека се прави, ќе се соберат двајца млади, тројца, ние имаме широк круг на луѓе, ќе отвориме нешто со, ќе здружиме финансиска конструкцијата, да затвориме, ќе отвориме, ќе викнеме, викаме, ќе викнеме луѓе на проценство. Таа е, мислам, малце не е добитна комбинација, него треба импровизација више нема. Нема. Тоа е завршена работа, тоа беше порано. Малце, многу малку угостителски објекти и се вреднува. Подобро знае луѓето, има имиња у Скопје што се стварно Да, кафанџии, не такви, легенди, да. Има кафанџии кај што си го изработеле со максимум своето. И за кафана треба не да не е срце, него суштината, сега не можам тоа многу да се објасни, не може секој да отвори. А денеска некако секој отвара. Денеска стварно секој отвара све и за година-две се гасат, нови отвараат, се гасат, така да. Како тргна приказната со Плеј? Тоа беше Борово, ако се сеќавам добро, така? Тоа беше Борово на времето беше? Со Плеј тамо беше, да, не мислам, на улица Македонија. Чик. А, Чик, да, да, Чик Куманово. Да, да, Борово беше спротива вамо. Кај што се деси малце за мене незгодни работи, кај што тогаш, нели, Македонија почна не војна, некој таква си имаше тоа, а роба не може више да повлечем, ја работев иначе текстил. Тој дуќан бутик беше со текстил, кај што више немаше банкарско плаќање према странство, ни беше, кај што беа многу луѓе, тогаш страдавме, да не кажам, увозници тоа. И решив да го пренаменам во угостителски објект. И така, памтам кога се поплочуваше улица Македонија, последната плочка кога се стави кај мене, ја тој ден отворив. Супер. Плеј. Од каде Плеј? И Плеј. Па Плеј беше тоа, Као почнуваме, тоа Плеј, седневме со Зоки Антена. Добро. Уште двајца беше, име како ќе се стави, лево, десно, мора да кажам дека Зоки Антена го крстеше. А, супер. Имавме три-четири имиња, ама он така, се по добар. И така го името фактички, он е заслужен. Да. Ми кажа пред овој разговор дека многу е важно тимот да се погоди. Што значи добар тим во, ете, тој Плеј, да речеме, таму, заради тоа што имаше стварно зверови луѓе кои што работеа таму? А видете, тогаш постоеше кадар, постоеше луѓе иде на факултет и работеа. Беа вредни, подруго, ова многу се денеска малце променети работите. За разлика од тогаш, немавме тогаш 300, колку сега ги зборат по телевизија, 300, 400 илјади млади студенти од иселени, отидени, сега како што немаме кадар, сега како што се тие работи, не. Тогаш стварно постоеше коректност, работење и све. Стварно, мора да направиш добар тим за работа. Како го градеше тимот? Претставуваат, па со, мораше едукација. Без едукација ништо. Ја имав малце искуство пред тоа, мораше, затоа што секогаш гостите се во право на некој начин. Така е, да. Значи го викаш човек да работи на шанк, да, така? И сега он не знае да направи кафе. И што му викаш, што треба да знае? Имавме јаки двајца кај што обучаваа други. А, така. Кај што они ги обучава, они ги трасираа, патот им го трасираа. Да. Така имавме и двајца, пример, конобари што служеа, ги обучаваа другите двајца. Ама тоа не е така едноставно, не е како што изгледа. Не е како лесно како што изгледа. Така лесно како што изгледа, да. Фактички они ти го креираат политиката во објектот и тоа. Кој се од јавниот живот не стапнал во тој Плеј? Ми се чини дека не може човек кој што не дошол на некоја журка. Па, мислам дека 10 пати Скопје е свртено и еднаш, два пати Македонија, така според бројките. Се сеќаваш на некои големи бројки, вака, си броел никогаш, имало некој да изброи колку внатре имало луѓе? Мал кафичот таму беше. Знам дека беше мало место, така. Терасата, да. Па тешко беше до дозвола, па така да добро. Таму сме биле едно 100, 150 особи, да. Гости, 150 гости. Ама тоа вака беше цело време, нели? Али да, се беше, цел ден. Беше. Па, кога ќе го направиш онака како луѓе да се видат сите, кој едно јадро, кој едно така што го вика, го најдобар урбан кафич. А не треба да го направиш ексклузивно за да ги добиеш гостите. Они сами се селектираат. Зашто вика сега Скопје какво е? Дали е интересно, не е интересно. Самите гости треба да направат да биде интересно. Така е. Не да очекуваат од други. Кој, кога беше првата свирка, се сеќаваш кого прв викна да свири? Знам дека сите свираа таму, ја не знам кој од таа. Тоа диџеј Тоше беше, ми од која гарда таму на најдобрите пејачи беа продефилираа таму. И беше од Антена земав двајца, диџеј од познатиов, уф, како се вика се. Добро, ако ти текне, ќе го кажеме. Диџеј. Бабура? Не, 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 А диџеј Бабура, не? Не Ерик, знам. А, Ерик Фокс, со добро. Пејачкава, Со која многу пејачка? Фино пеа, многу беа добро беа дуо. Добро. Од Охрид, Од Охрид. А, Симона. Симона. Да, Симона Поповска. Да, Симона Поповска и Ерик Фокс многу беа добар тандем за тоа. Јас знам дека и Верча беше од Тетово, Миксови така? Или правеа она беше све. исто така доаѓаше, или не? Јас сум грешка. Пееше и она? Пееше, имаше? Не, немаше? Не, ако правам годишно некој Да, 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 имаше секој ден. Прослави добри, тогаш доаѓаш и Лоба има пеено, Да. и Бени има пеено. Бени има пеено, има пеено и дока башка пели гостиве од Србија што доаѓале. Преку ноќ ко гости на затворени врати тоа било. Дошол и Жељко Самарџиќ, дошол и Оливер Мандиќ. Беше дојден. Са не ми текна, Емина Јаховиќ беше дојдена гости, отеравме една песна да. Па и уште дали Бајага беше, не беше, не ми текна. Доста беа, доста. Знаеш дека тој период, да 20 речем, години се. Да, тој период на 80-ти, 90-ти, така кога беше и најубавиот период, да речеме, на кафичи, да речеме, во Скопје, веројатно тоа се тие периоди за кои што зборуваме. Така или? Периоди. Вика, тогаш било најубаво да се излегува во Скопје. Периодите, ели, секогаш е убаво да се излегува. Како си го организираш и како идеш, и многу е битно со кое друштво си, како идеш, кај да одиш, ќе си го направиш сам да ти биде интересно, не е до тоа. Пожелно да одбереш нешто добро. Тогаш беа многу помалце, тогаш беше развојот, и беше подруг стил. Сега е подинамично, сега е на друг начин се функционира. Пример, тогаш имавме ние само на почетокот четири коктела. Ние имавме тогаш само четири врсти. Сега имаме 40 коктела. Имавме само три, четири, пет врсти на кафиња, да ги кажам. А сега се 20, 30 врсти на кафиња. Многу е. Тоа, и тоа сакам, е тука угостителството, така што ние Ама го следиме светот, така? Да, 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 да. Ние не може да се пожалиме, на завидно ниво сме, пошто ако човек кога иде у странство, тогаш ќе свати како кај нас. Кај нас па мислам дека е доста најбрза услугата во однос на Балканот, да. Балканот е страшно услужлив, дали ресторани, дали кафе барови, дали лонж барови, дали све. За разлика, пример да споменеме од запад све, кај што све поспоро. Чекаш пола сат, чекаш 15 минути. Тука ние сме стварно на завидно ниво тоа. Ако многу негираат, ако многу прават дека све, не знам, ние не сме, ние сме одлични угостители. Да. Поготово сега зборам за македонци. Да. Ама има нешто што ти не ти се допаѓа, а тоа е кога ќе дојде Нова година или такви некои датуми, не се јавувај кај Миро, така, пошто нема више маси. А, има такви Нели? моменти. Има Не само моменти кај мене. кога, па не Не, само, многу кај притисоци се менаџерите прават, и така многу натаму, притисок не на можеш да ставиш менаџерите, повеќе луѓе од што 300 има. Са, не можеш да ставиш толку ти е капацитет, Така 300, е. они викаат 600. Така да, доаѓа до такви незгодни ситуации, така, ама тоа е. Тоа е бизнисот, тоа е, работата, да. Ке се прави компромис, се прави Така лево, е. десно. Ти би сакал сите, ама Така е, ама нема место. нема место, кој не сака да работи. Се сеќаваш на добри журки, на такви до сабајле журки? Како не? Па до сабајле сме немале ние до сабајле. Не до сабајле? Не. На Сме затворени немале. врати нешто Ама такво не, имаш? па имало два, три, неколку случаеви, Да, до два, дека до биле, три. да. А ти не, поготово ја не сме дискотека. Аха. За да, иначе дискотека да се они 6, 7, некад до 8 напуштаат, така да тоа е нормално. Ние баш кад втора смена, уморни све, до 1, до 2 ќе терам и толку е работа. Поготово за ко кафе бар што сум јас. Така. Те ги, мислам, соработуваш, ги знаеш луѓето кои што некогаш поминале, па сега се некаде добри луѓе, кои што научиле нешто од тоа, работење кај тебе во Плей? Да. Веројатно станале академски граѓани, да, станале. Моите кадри, сега имам докторка, пример. Имам главен менаџер у Дубаи, Одлично. Тој е на Гучи, Гучи или Прада, беше едно во едното, во другото место. Имам шеф на крузер што е нонстоп на Карибски острови, кај што ги бавува тие, што доби титула, чварка, гледаме ова, тоа. Така, имам у Германија, имам двајца во Италија. Така да, да, успешни се. Може да кажам дека со таков труд со ова, нели, тоа е индивидуално. Кој се труди многу лево десно успева. Ако толку многу обрти на кадри на лево десно, али може да се пофалам со луѓе што успеале. Така е. Ако ја ставиме угостителството на страна, што друго прави Миро кога е слободен, кога има време за себе во Скопје? Па да ви кажам, Маврово. Маврово ти е лек. Така, лекот ми е. Си одам сега, па у задни 5 години се научив лов, малце хоби ми е. А, убаво. Да се прошеташ, да се направиш, да имаш мотив по нешто, да одиш, да не печатиш така. Маврово си го сакам многу. А во Скопје Водно, на пример? Сакаш? Водно не сум бил ретко. Не? Водно пола сат што ќе се качиш на Водно, ти си више уште пола сат во Маврово. Више си таму. Така да Маврово не можеш ништо освен пешачија во тоа. Да. А што е она што го правиш, да речеме, не знам, пешачиш, сакаш некои делови, предели на Скопје? Да речеме, еве, ако те прашам, во кој предел најубаво, најмногу си свој? Во центар, на улица Македонија или можеби на Партизанска? Па на работа сум овде, дојде викенд Маврово. Аха. Кај едно пријател ќе одам сега, тоа го откри тоа Кучково, многу убав дел било, 15 минути од тука. Порано хиподром одевме, таму беше интересно. Многу беше убаво. Така да, па, тоа е обично. Тоа е тоа. Работиш дома. Така. Спомена текстил, со што се бавеше уствари во животот, пошто јас знам само за Плей. Тоа беше јако, деценија и нешто го работев. Добро, што правеше? Тоа, во однос на тоа како се облекуваат? Женска долна облека работев. Аха. Имав 11 бутика по Македонија, дистрибуирав роба за Струмица, Охрид, Битола, имав Куманово, Тетово, кај што набавив, работев италијански осум бренда. Аха. Така да, тоа е мојот старт во животот. А, супер. Така да, и тоа Добро одеш. 11 години. Браво. 11 години го работев. Кажи ми, кога е кај ова ми тикнува, морам да те потсетам сега на она, нели сите одевме по фармерки во Трст. Беше ти по фармерки во Трст, па така научи како? Возот 100 динара беше воз преку Феријален. Тоа беше стварно интересно. Да не кажам студентски денови. Да, шушкавци и фармерки. Два дена спиење горе, си стовараш, утовараш. Радо се си купил два пара фармерки и јакна, тоа фиоружи, тоа на времето. Е, тоа. И доаѓаш овдека и продаваш на другари или? И доаѓаш овде па продадеш три пара, си купил два, продаваш. Радо се имаш за два месеци. За журче. Така. Ако зборуваме за тоа дали скопјани и воопшто македонците знаат да се облекуваат, не сме далеку од модата и светот. Не, не. Нели? Ние не заостануваме. Ние следиме, можам да кажам, Балкан као што следи, мислам, ретко кој следи. Да. Освен Франција и Италија, да не збориме Германија, Англија, каде да ви кажам, тамо не ги интересира многу мода. Не ги интересира ништо во што се облечени. Како што сака, така се облака. Тоа тука предната Италија, Франција, Балканот не заостанува. Убави луѓе, убаво облечени, убави луѓе, убав народ, средени. Средени, така, да. Па тоа што, за тоа е, еве и за Скопје. Да. Пратиме све Скопје, пример. Оти ние, македонците, поготово скопјанците, сме критичари. Да. Седнеш на маса, одма критикуваш, не чини ова, не чини она, тој не чини, дали е за особи, дали е за објекти. Ова не чини, ништо не чини. Зашто не чини, све убаво. Да. Имаме и објекти угостителски. Да. Ниво можеме да пружиме заедно со Београд, заедно со другите. Во право си. Имаме стварно добри лонџ барови, имаме стварно кафе барови, па и молови, перфектни молови. У моловите све е како што треба, не можеш да влезеш така во мол. Треба да опремиш, треба да направиш, кај што ќе треба, кај што нема импровизација. Така е. Ние пружаме забава, не може да се пожалиме се. Колку и да збориме, Скопје едносмерни улици, зашто? Скопје си е убав град. Да. Са имаш тие негативностите, тоа се дискутабилни работи. Така да, така, али, на секој град нешто му недостасува. Да, апсолутно, а иначе зашто Скопје све си е окей. Онака си функционира, си прави се. За другите работи може малце фали, ова малце фали, да, да, фали. Многу се изгради, па немаат, не трпи тоа сообраќај многу. Да. Се регулира полека, полека. Да. Го прашував еден господин долу, анкета правевме и вели, не го сакам сега заради тоа што многу дојдоа луѓе. Ама и ние некогаш, сите некогаш сме дошле во Скопје, секогаш така? Дојден. Да. Секогаш имаше Скопје 30.000 почна. Така е. Значи, веројатно после неколку години. Сега немам информација. Ја мислам дека сабота и недела се 700, 800. Така е, може и повеќе. Да, ако не и повеќе, некој вика милионска цифра, некој вика 600, некој. Да. Со тоа што се иселивме. Така е, да. Ако те прашам, знам дека тоа е најкритично за еден угостител, барем имам угостител дома, па знам по него, дека најдобро се гледа дали е добар барот кога ќе дојдеш првото кафе да ти го направат, нели, она као, што треба да биде за да првото кафе е најубаво на еспресото? Тоа утрински? Утрински. Да, машината се регулира. Машината се регулира, да, да се така? Испуштаат една, две вода, да се испуштаат. Да, да. И на тоа треба многу да се внимава, заради тоа што Да, се внимава, не. Да. Сега, види, тоа, ако не влегуваме во тоа, Добро. Некои машините ги исклучува преку Преку ноќ? Ноќ. Добро. Треба или не треба? Па, не треба. Не треба, така? Не треба, сега зависи колку кафење обрти има. Некој машината, иначе машината пожелно е да не се исклучува. Сабале водата постигната температура колку што треба. Така. Првите кафења две одат, се чисти рачката. Одат, да, нели, не се пијат, сакаш да кажеш, да. Тоа, а сабале кога ќе машината, па сат, сат и пол може ќе треба да дигне температура, да загрее, па пак чистење, пак правење. Да. И ако некои што штедат, па автоматски губат. И губат. Кога ќе уклучиш, поише ќе потроши него ли цела ноќ да држи. Така е, да. Затоа што Скопјани се научени на пиење кафе, како да кажам, да, тоа, ние може да немаме пари за ништо, ама за кафе секогаш имаме пари. За бариста, моје бариста, таа тема. Добро. Од почеток до крај, сат време ќе разговара. Добро, што ти вика? Кафето вика дека наука. Така е, ама сега, нели, некако да ми кажев дека донесе бариста. Да, да, за се немаме, ама за тоа имаме секогаш, така? Да, да, баристи има јаки у Скопје, стварно сме обучени. Италија што учат школата, тука има температура на водата, температура на шојата, гранулатот намерена. Дури влага на температурата со дожд и со сонце се штелува. Значи, се има, се има свое. Така, кафето е малце што го зборат, многу се учи 3 години, 4. Па кај мене еден бариста, тоа ми само кафе да прави, па пола година. Пола година? Да. А. Млекото колку температура, млекото како треба да искочи кајмак, да не паѓа. Да. Имаш некој Ја што слушам, не. Да, имаш некој омилен кој што ти прави кафе у овој плејс сега тука? Па сите. Сите прават добро кафе. Петори за сите прават добро. Сите, да. Да, да, сите. Заслужуваат место. Еден професор, сега Спасе, шефот што ми е, еден професор имам кај што сите ги обучил. Сите ги обучи топ да. Све му е под конец. И на него, он, тоа е негова работа. Да, но може да кажеме дека веројатно Скопје е меѓу градовите кои што најмногу пијат кафе. Како? Па, ако го делиме кафето, Добро. Еспресото е потекло италијанско и фактички не само Скопје, Европа е поделена. Така е. Доминираат пола италијанците со еспресото, капучиното, пример. Тоа е Ама они го пијат вака, цк и цк, цк си одат. Ние пиеме кафе. 10 секунди, ние. Да. Најме еспресо да пиеме сат време. Така. А тоа светот е освоен со, пример, со филтер кафето. Да. Во Германија што се пие, Америка што се пие филтер кафето. Турција кај што се пие турското кафе со тоа Starbucks што су го пробали тоа. Македонците, Балканците пиеме еспресо. Италијанската наука ја почитуваме, ја тереме, кај што еспресо, макијато, капучино се основните кафиња кај нас. Да. Освен дома што сега се пие. Скопје се пие еспресо многу, да. Другите градови уште доминира Да, тоа што останало турското кафе или македонско, басалско, све, уште тоа држи, али сме кафеџи. Кафеџи, така е. Сме, Да. Све. Е, сега, пред крајот на емисијата имам награда за тебе, ти ќе си ја, подарок за тебе, ти ќе си ја подариш, не знам кому, или ако сакаш ти ќе си ја искористиш од Скопје Сити Мол, ти подарува два ваучери. Еве да ги покажам. Молот, да. О, браво за Да, за Молот. Само ја да видам со мојва нокси дали ќе успеам. Еве, Миро, повели. Ова е едниот ваучер. О, браво. И еве ти уште еден ваучер. Браво. Повели, а твое како ќе ги искористиш? Браво, изненадува Мол. Да. Се што сакаш, така, меѓу кои што и Плей кафе, така? Ќе ги чувам. Ќе ги чуваш? Да. За крај сакам нешто да те прашам. Да. Скопје але але се вика емисијава. Да, да, да. Те прашав и долу, ама ќе те прашам уште еднаш, можеби ќе ти текне уште нешто. за какво Скопје да навиваме сите? Знам дека не сакаш да зборуваме за неубавите работи, но нешто што му фали на градов, а би сакал да му се случи во следниве години. Абе, тоа што му фали, тоа е, ќе ја свртиме работата према критика. Да, да, не така, него нешто генерално што Добар сообраќај треба да има. Добар сообраќај, добро. Добар сообраќај треба да има. И многу згради што се направија. Добро. Одводот, доводот не трпи више, не толкав капацитет, тие се некои клучни работи, све. Гледам се гради сега, клучката се прави, кај што е стварно слепо црево вамо. Се гради, не да не се прави, се гради. Не може да критикуваме. Гради, претходно све прават. Не може, многу, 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 многу народ сме. Да. Многу народ, а мал капацитет. Да, имаме тесни грла кои што како што полека, полека се прави, значи Скопје не може да се пожалиме ние сега дека немаме, три мола имаме. Три мола, дури четврти е малиот тамо што го аеродром што кажува. Да. Тоа е добар капацитет за услуга. Тоа е стварно не може. Све имаме. Од дискотеки, клубови за забава имаме. Да. Функционира све. Така да све. Парк имаме, што му фали на нашиот парк? Така е. Во парк, Жена парк у центар, што фали имаме. Што викаат нема дрва, имаме насадена дрва сега, ја не знам. Да, луѓето Може малку се, така. За што збора за кои што дојдат од надвор велат дека ова е град во кој што има доволно зеленило за еден град. Нешто што највише смета, тоа мене што ми смета, што неколку години дискутираат за загаденоста кога ќе дојде зимскиот период. Зимскиот период, така. А гледам дека ништо не се превзема. Само се збори, ова е, тоа е, лево, десно, а пак народот тука си страда. Стварно е загадено, тоа треба да се реши, пример. Да. Гледам се трудат лево, десно, кога ќе биде, како ќе биде. Оставаме на Фала, Миро. Па ми е драго. Да сме живи и здрави, пак да се видиме.